Tada Džaferi ne izbran za predsjedateljstvo ničija žrtva. Tada Džaferi je delo ta žrtva. Na svekomu bilo jasno дека Талат Джафери, председател на Собранието, е особата која што ќе води Собранието, но не по диктат. Талат Джафери се раководи од основните уставни принципи и определби како темелни вредности определени во Уставот. По поделба на власта, на законодавна, извршна и судска власт. Секој однос меѓу властите е пропишен со соодветна процедура. И таа процедура е надлежност на председателот на Собранието, конкретно на Талат Џафери. Секој кој што има дилема по однос на процедурите, има соодветна процедурална можност. Талат Џафери уште при првата изјава кажал и кажувам повторно. Додека сум председател на Собранието, никој со ништо не може да го узурпира Собранието и не може да го попречи и да ја попречи работата на Собранието. Они кои што се повикуваат на мене заради нивните пропусти во процедурите, во одлуките, нека се преиспитат себе си. За јавноста, сите акти, сите документи се достапни и на веб страната, и по барање може да ги добиете. Јас разбирам дека граѓаните не се во можност да ја разберат процедурата, но стручната фела е таа која што ќе може да даде соодветна одговор. Комисијата до председателот не поднесе предлог заклучок. И како такво, Собранието немало предмет на разгледување и на одлучување. По правните принципи не би сакал да ги објаснувам овде. Што значи? Никој нема за право некого, а најмалку во Собранието, да го прогласи за виновен надвор од соодветните постапки. Затоа што тоа значи мешање во туѓа надлежност, односно во друга власт. Талат Џафери нема намера некому да му се правда преку конференција за печат. Све што е неопходно стои на располагање и преку архивата, и преку соодветните документи.